Два збора. Ќе имаме изјава секако, после координација. Само сакам да кажам. Охрабрете се, граѓани сите, и радовајте се. Ова е почеток на враќање на слободата и демократијата во Македонија. Вистината ќе излезе на виделина пред очите на целата македонска јавност. Ги повикувам сите граѓани, без разлика на нивната национална и верска определба, да се приклучат во рамките на Уставот и законот, да си го вратиме владеењето на Уставот наш, на законот наш, да си ја вратиме Македонија, да бидеме слободни граѓани, да имаме посветла иднина за сите нас. Ви благодарам.